Еве, врз основа на членот 23 од статутот на адвокатската комора на Република Македонија, Управниот одбор на адвокатската комора на денешно одржана заседница во проширен состав со претставителите на адвокатските заедници, имајќи ги упреди дописот повеќе адвокатски заедници, ги донесе следниот заклучок препорак. Адвокатите во Република Македонија не се против плаќањето даноци. Адвокатска комора на Република Македонија се оградува од колегите кои не плаќаат данок. Адвокатска комора на Република Македонија ја поздравува заложбата на Министерството за финанси за воведување на ред во плаќањето на даноци. Имајќи во предвид нејасноста и непременливоста на Законот за адвокатски маркички, која е реално констатирана од првиот момент на примена на овој закон, како и од страна на адвокатите, така и од страна на судовите во Република Македонија, што доведе до една правна конфузија, адвокатите во Република Македонија не сакат да се доведе во прашање непреченото функционирање на судовите и другите органи во Република Македонија, како и заштитата на основните слободи и права на граѓаните, па се препорачува да адвокатите воидна ги преземат сите правни действија и пред судовите и пред органите на РМ, почитувајќи го законот, се додека собранието на Република Македонија не донесе одлука за одлагање на примена или подносителот, предлагачот Министерство за финанси не поднесе предлог за одлагање на примена на овој закон кој де факто, како што спомнавме, укажува на неговата непременливост од X причини. Исто така, или додека не се донесе измена, или додека не се направат измени на постоечкиот закон и се донесат други подзаконски акти, како и се донесе друг закон за или се донесе друг закон за регистрирање на готовинско плаќање во соработка со Министерството за финанси, Министерството за правда и Адвокатската комора на Република Македонија. Сакам да истакнам една ситуација каде што благодарејќи на директорот на Управата за јавни приходи на Република Македонија господин Горан Трајковски 10 години беше пролонгирана употребата на фискални каси на адвокатите, а истото беше поддржано и од господин Зоран Ставрски, кој стана министер за финанси. Овој заклучок препорака да се достави до сите судови со цел да не предизвикува на штета на граѓаните. Доколку и понатаму се инсистира на стриктна примена на овој де факто и дека е утврден непременлив закон, или во најкусо време собранието на Република Македонија не донесе одлука за одлагање на примената на истиот, или не се пристапат кон измени на овој законски текст, или пак не се донесе нов закон за регистрирање готовинските плаќања, Управниот одбор на Адвокатската комора на Република Македонија на барање на повеќе адвокатски заедници и поголем број на адвокати ке свика седница на вонредно собрание на ден 16.2.2013 година во врска со Законот за адвокатска маркичка. Тоа е наше највисоко тело и оно ќе одлучува понатаму што ќе се превземе. Претставителите на адвокатски заедници ги информира своји членови и со така Врховниот суд, бидејќи постои една правна конфузија, недореченост во повеќе судови, се предлага да Врховниот суд на својата обшта седница до утврдување, до изначување на една правна, што се вика, правно становиште и начин на судска пракса, со својот став на обшта седница се пролонгира употребата и во тој период истиот ги усогласи сите недостатоци во сите судови и се добие на уедначена судска пракса во која ќе знаат и судот како да постапува и адвокатите како да постапуваат, а се со интенција на подобрување на законското решение. Уште еднаш сакам да повторам дека адвокатите не се против неплаќањето, против да не плаќаат даноци, напротив, еве денеска имавме единствен став и овие заклучоци кои донесени заеднички едногласно од сите од членовите на Управниот и од сите председатели на адвокатските заедници во Република Македонија.